До кога ќе седиме ко петелот со вратот да ни ја скинат главата? Сите се исплашени да критикуваат, пошто се исплашени од последиците. Затоа не трпи критика владата. И она е партнер у секој аспект од нашето живеење. И бизнисот и во општество. На крајот цената си ја плативме ние, па сега треба уште да бидиме конструктивни, како не треба, немојте сега, видите, има други проблеми таму со уставот и така натаму, немојте за струјата повторно. Не за струјата секоја недела. Тоа е втора ставка во потрошувачката на секоја фирма. Еднаш се изгоревме. Сега јас прашувам. Јас знам дека во животот еднаш е дозволено да згрешиш. Два пати си будала, трет пат си идиот. Ние ќе дозволиме ли втор пат сега да бидеме изиграни?